Бродот крстосувач Москва, предводник на руската флота во Црното море, е тешко оштетен во експлозија и целиот екипаж морал да биде евакуиран, потврди руското министерство за одбрана. Русите не објаснија зошто се случила експлозијата на Москва, но украинците се пофалија дека тие го погодиле крстосувачот со два проектили. Иако ова информација не може официјално да се потврди, загубата на Москва, бродот кој е предводник на руската флота во Црното море од 2000-та година, секако е голема морална победа и психолошки триумф за украинците. Сепак, воените аналитичари предупредуваат дека Москва бил стар брод, а бомбардирањето на цели во Украина со крстосувачки проектили калибар се спроведуваат повеќе други модерни руски воени бродови. Украинците се подготвуваат и за очекуваната руска офанзива во регионот Донбас во источниот дел од државата. И во таа насока претседателот Зеленски разговарал со американскиот лидер Џо Бајден за новиот контингент американска воена помош. Обговорили новий пакет оборонної підтримки України, домовились на 800 мільйонів доларів. Зброя, боєприпаси, інша допомога. Артилерійські системи, бронетранспортери, гвинтокрили. Щиро вдячні за цю підтримку. Американската страна розмислила за іспратяння висок представник во Київ на средба со Зеленський, при што се разведува можноста тоа да биде или Джо Байден, или подпредседателката Камала Харис. Во главниот град на Украина вчера во посета беа и претседателите на Балтичките држави и Полска, кои ветија дека со сите средства ќе ја помогнат власта на Зеленски во незиниот отпор против руската инвазија. Diplomatic efforts are also welcome, but the future of Ukraine will be decided on the battlefield. The truth must win. Ukraine must win. In addition to military support, we must provide economic, financial and humanitarian. Ale w XXI wieku zabijanie kobiet i dzieci, bombardowanie budynków, po prostu bloków mieszkalnych, to jest terroryzm, to jest bandytyzm, to jest złamanie reguł prawa wojennego, prawa międzynarodowego, złamanie wszelkich reguł. Украинците соопште и дека денеска ќе отворат 9 коридори за евакуација на цивилите во градовите кои веќе подолго време се под обсада на руските сили. Русија вчера соопшти и дека над 1000 украински војници им се предале на руските сили во Мариупол, додека властите во Киев инсистираат дека градот се уште не е под руска контрола. Жестоките борби во Мариупол, кој речиси целосно срамнет со земја по 6 неделните жестоки руски напади, продолжуваат во индустријскиот комплекс Азовстал, каде се уште има дел од бранителите.